Општина Зрновци во рамки на прекограничната соработка и искористување на средствата од ИПА програмата и Бирото за рамномерен развој започна да реализира неколку проекти за решавање на повеќе комунални проблеми во трите населени места во општината. Деновиве заврши тендерската постапка за изградба на полски патишта, со што ќе им се олесни пристапот на земјоделците до нивните површини. Веќе општината почна на проектирање на сите земјени вади кои што се наоѓаат покрај овие патишта или на некои други места. И навистина, значи, ова ќе биде главен приоритет во иднина на општината. Се со цел, значи, да можеме овие вади, познато е сега дека се излеваат на многу места, не се одржуваат редовно, се со цел, значи, да ги олеснеме ова на земјоделците, овие вади да бидат во иднина бетонирани, да бидат многу поефикасни, да немаат губитоци на води. Средствата за реализација на овој проект се обезбедени преку Бирото за рамномерен развој и се во висина од 3 милиони динари. Паралелно со овие активности, Општина Зрновци работи на други значајни проекти. Се работи на регулација и уредување на река Видовишка. Со изградбата на речното корито ќе се надминат сите проблеми што се случуваа изминативе години, а тоа беа силните наливи од дошт. Навистина, овде неколку домаќинства има проблем да стигна до нивните домови, меѓутоа, значи, сега очекувам дека во иднина ќе можат непречено, значи, да се движат покрај самата река, со оглед на тоа што веќе планираме, значи, изградба на една улица покрај самото речно корито, така да, значи, пристапот до нивните живеалишта ќе биде многу подобрен. Додека во завршна фаза е изградбата и на фекалната канализација во село Мородвис, се очекува за 2 месеци ваквата децениска мака на жителите од ова село да заврши. Средствата на начинот на кој што ги имаме добиено, кој што навистина бара многу време, бара многу работа околу сето тоа. Ете, значи, морам да кажам дека овој рок беше пролонгиран не по наша вина, меѓутоа сепак сега ќе кажам дека навистина веќе дојдовме до самиот крај на работите, затоа што еве следните денови ќе биде објавен тендерот за изградба на истата. Должината на канализационната мрежа во село Мородвис е 4 километри, а финансиските средства за изградба на истата се обезбедени преку Министерството за транспорт и врски и се во висина од 7,5 милиони динари.